Средното училиште за медицински сестри Јане Сандански од Штип во новата година влегува со чисти сметки и нови инвестиции, изјави денеска градоначалникот на Штип Благоја Бочварски при посетата на ова стручно училиште. Влегуваме во сериозна инвестиција на целосна темелна реконструкција на спортската сала, целосно нов под, веќе се заменети прозорците и е заменето осветлувањето во оваа сала, така што можам да кажам дека оваа сала уште од изградбата на училиштето, повеќе од 20 години, немала ваква темелна реконструкција. Освен споменатото, директорката на ова училиште Рамбабова за учениците и персоналот пред јавноста го откри за нив најголемиот подарок за Нова година. Набавени се интерактивни табли девет, ЛЦД-ња 11, компјутери за обновување на кабинетот по информатика и други нагледни средства за кабинетите по практична настава. И во иднина ќе продолжиме да вложуваме како во инфраструктурата, така и во подобрување на практичната настава. Заедно со оваа, сите инвестиции во училиштето годинава се најголеми досега. Инвестициите за оваа година овде се некаде 4,8 милиони денари, од кои само спортската сала, целата реконструкција е 3,1 милиони денари, со што ова е сериозна инвестиција од некаде осумдесетина илјади евра. Средното општинско училиште Јане Санденски има 800 ученици и со години е главен центар за оспособување на медицински персонал во источниот регион и пошироко.